Реализацијата на проектот Македонија без кал во Штип почна со реконструкција на улицата Панче Караѓозов. Се работи за проект во вредност од 250.000 евра, а реконструкцијата опфаќа должина од околу 400 метри. Во овој момент се врши реконструкција на фекалната канализација на улица Панче Караѓозов, спој со улица Сутјеска, до спој со улица Широк Дол, со вкупна вредност од околу 360.000 денари. Реконструкција на дел од водоводот на улица Панче Караѓозов, спој со улица Сутјеска, со вкупна вредност некаде околу 1.900.000 денари. Улицата Панче Караѓозов е најбрзо и најфреквентно поврзување на населбите Сењак, Баби и Дузлак со центарот на градот. Оваа улица е изградена пред 40 години и од тогаш воопшто не е реконструирана. Тоа одлично е работа. Добро и ред е да се направи како што треба. Колку време не беше? А, па ние више 40 години тука седиме во оваа зграда, не беше направена. Добро е, па така треба да биде, шо. Добро е, добро е, напред. Вредно беше, а? Па вредно беше, шо. Се што се направи, се е убаво. Не да е добро, одлично е и треба да продолжи така, да сите улици кои се раскопани да се поправат, за да граѓаните слободно да минат и да немат препреки при движењето. Фино, одлично, убаво. Да се направи ново, убаво е. Слични активности градоначалникот Николов најави и за други локации во градот. Веќе се подготвени проектите за повеќе реконструкција на повеќе улици, тоа се улица Пети Конгрес, Солидарност и Браќа Даневе. Сакам да потенцирам, согласно обезбедената финансиска поддршка и од Министерството за транспорт и врски и од Општина Штип, веднаш започнуваме со реконструкцијата на споменатите улици. Реконструкцијата на Панче Караѓозов, како и на останатите спомнати улици, е дел од владиниот проект Македонија без кал, за кој се планирани 70 милиони евра. Од оваа сума во Штип ќе се потрошат 1,2 милиони евра.